На последната лидерска средба на која македонските политичари од власта и опозицијата се обидуваа да постигнат договор за битни прашања. Наместо политичарите, вест станаа фоторепортерите. Се се случи кога од безбедносни причини на фоторепортерите не им беше дозволено да ги фотографираат лидерите на политичките партии пред влезот на клубот на пратеници, каде се одржуваше лидерската средба. Нешто што на предходните лидерски средби беше сосема нормално и од каде фоторепортерите работеа непречено. Меѓу нив беше и фоторепортерот Борче Поповски. Ни беше кажано дека од некои безбедносни причини не смееме да стоиме кај што негде сме сликале предходно лидерски средби, било што мислам да сме работеле. Полицијата ни каже дека да се разбереме со протокол, протокол ни рекла дека полицијата така кажала и цело време си ја префрлаа топката. Тогаш, во знак на протест, фоторепортерите ги спуштија фотоапаратите на земја и не ја следеа лидерската средба. Реагираа сите новинарски здруженија. Побараа веднаш да им се дозволи на медиумските работници непречено да работат. Реагиравме на коментарите и обидот на фоторепортерите од безбедносни причини да не им биде дозволено да стојат на влезот на објектот каде што се одржува лидерската средба, со недолични коментари од типот молчевте до сега, сега најдовте да зборите. Коментарот за кој зборува Чаусидис всушност се зборови на Маријан Забрчанец, советник за односи со јавност на премиерот Зоран Заев. Кога фоторепортерите се пожалија дека досега фотографирале од тоа место и дека ваквиот однос е неприфатлив, Забрчанец им рекол: 11 години ве газеа кјутевте, сега најдовте да зборувате. Зборови со кои алудираше на предходното владење на ВМРО-ДПМНЕ, кога медиумите беа под силен притисок и контрола на тогашната власт на Никола Груевски. Реакцијата во врска со 11 годишното газење беше реакција на напад вербален врз мене дека сме газеле врз новинарите. Јас не можам со тоа да се согласам, никогаш нема да се согласам, бидејќи ние действуваме спротивно од таквот начин на однесување и се заложуваме за професионалност и слобода и слободно известување на сите медиуми. Ден по настанот на нова лидерска средба, на фоторепортерите им беше дозволено да фотографираат од старата локација на влезот на клубот на пратеници. Забрчанец вели дека недоразбирањето веќе е надминато. Во координација со безбедносните служби најдено е решение. Дел од медиумите кои што сакаат ќе можат да фотографираат и на влезот и внатре согласно безбедносните протоколи. Целиот спор заврши и со заедничка фотографија пред клубот на пратеници. И снимателите и новинарските здруженија сакаат да веруваат дека станува збор само за недоразбирање, а не за неразбирање на работата на медиумските работници. Од Сдруженијето на новинари на Македонија предупредија дека овие инциденти представуваат директен напад врз слободата на медиумите и обид да се криминализира работата на медиумските работници, кои пред јавноста треба да се представат како опасни луѓе. Ако имало безбедносни причини за воведување нова практика на следење јавни настани, тогаш полицијата навремено требала да ги извести фоторепортерите и снимателите за тоа и да обезбеди алтернативен начин на покривање на настаните без да се предизвика забуна и нервоза. Ваквите непотребни инциденти, реагира ЗНМ, сериозно ја компрометираат и заложбата на новата власт за транспарентно и отчетно владење и не ги враќаат оценките од минатото.